Новата театарска представа на Малиот драмски театар «Корекција» од Зоран Гаши, а во режија на Ник Апер, премиерно беше прикажана пред битолската публика. Ја прочитам годишне, ајде, например, 100... 200... Годишно читам од 100 до 200 книги и секогаш имам материјал за режирање. Идејата потекна од 2009 година, меѓутоа сега се реализираше. Тоа е приказна за еден интересен човек, имено еден вид автобиографски текст на авторот, поинаква представа, која спојува повеќе параметри. Се работи за еден писател кој што се соочува со својот страф, дали ќе биде успешен или не, дали неговиот роман е успешен или не. Секако тоа љубителите на театарската уметност имаат можност да го видат. Што сакавте да им порачите на самите гледачи? Мислам, тоа е пријатна представа, еден сат трае. Во представата има и многу песни. Има и простор за размислување и секако простор каде гледачите можат да извлечат свои заклучоци. Се работи за постмодернистичка сликовница, стравот на еден писател и соочувањето со истиот. Па речеме да читав живот човеков симплификован. Целиот човеков живот е имплифициран од тоа да се роди и умре. И во една таква констелација, јас размислував за тоа што во човековиот живот може да се направи. Човекот прави големи грешки и се јавува еден страв кој се формира низ нив. Јас зборувам за стравот како инспиратор на се во животот што е креативно. Сите се плашиме дали ќе ни биде возвратена љубовта, дали ќе ја добиеме работата од нашите соништа и многу други работи. Тој страв е приказна во мојата драма, каде што ние сами сме во состојба да го коригираме истиот, кога ќе бидеме свесни. А кога ќе бидеме свесни, тогаш кога го објаснуваме стравот и се соочуваме со истиот. Улогите во представата ги играат Борис Чоревски, Здравко Стојмиров, Сандра Грибовска, Александар Стефановски. Самиот текст за мене беше нешто ново, сепак. Беше исто така интересно затоа што и се познавав со авторот од предходно и разговаравме неколку пати за текстот исто така. Да кажам, за тоа што разговаравме, потоа испадна дека тоа нема никаква врска. Мислам, сепак ние му даровме некакви други граници во некоја друга форма да покажеме некоја поопширна работа, за да има некој поинтересен интензитет, ритам, приказна и како една слагалица да ги наредиме работите за да стигнеме до еден продукт. Се соочуваш со стравот на еден писател во самата представа. Што тебе ти беше најголем благодарам? Ето ова докажува дека актерите се големи джентлмени, бидејќи јас навистина смрзнав. Што ти беше најголем предизвик? За мене најголем предизвик беше самиот материјал и времето во кое што требаше да ги завршиме сите работи. Како што наближува завршетокот на годината, бевме приморани да најдеме сили и време за до последно да можеме да ги доискористиме сите средства кои ги поседуваме. Нешто од личните работи, нешто од личните искуства и други работи. И мислам дека успеавме до негде да доловиме она на кое што размислувавме, иако немавме доволно време за да можеме да го забележиме својот труд. Секогаш оставаме на другите да го рангираат нашиот труд и така натаму. И сметам дека денес, после премиерата, слушнавме добри одзиви. Исто така и по вчерашната представа, која што, пример за мене, вчера беше премиера, секогаш првата представа е премиера за мене. Но сепак тоа, маркетиншки некогаш има и остапки. Како Здравко се соочува со стравот во сите животни ситуации? Со стравот секогаш секој човек би требало да пристапи храбро. Во смисла, кога веќе нема што да изгубиш, ете еден најобичен пример, кога имаш единица на училиште, можеш слободно да станеш да ја поправиш, подолу од единица не можеш да добиеш. Па предизвик мислам дека немаше голем, затоа што Никол Горшич е така еден, според мене, феноменален режисер, кој што знае да го извади сето она што го сака од актерот да го покаже на сцената. И мислам дека соработката беше прекрасна со него. Се надевам дека уште многу, многу, многу пати ќе работам со него. Па тоа е, оставам повеќе на мојата колешка Сандра, која што дебитира со оваа представа. Да. Па мене ми беше предизвик да работам со Никол Горшич пред се, затоа што, како што знаеме, тоа е едно многу големо актерско име, уште од бившите југословенски простори, потоа и режисерско име. Значи, само до тоа што баш првиот проект ми се погоди да го работам со Никол Горшич, ми беше навистина многу голема, не знам, среќа и задоволство. И со него, како што кажав и предходно, се разбиравме само со поглед, само со еден збор, многу знае актерски да те насочи, не толку
режисерски го што актерски знае да ти ги представи работите и да ги видиш и потоа те остава сам да тераш понатаму, така да супер, значи задоволна сум од проектот и кеф ми е што се работував со него и со Малиот драмски театар. Како вие ја доживеавте, т.е. го доживеавте самиот текст, прилично е емотивен? Па, добро, да, се беше во ред, го... некако како да се вратив во некои години кои сум ги немал. Некој период во животот кој што бе сепак доста малко га беше Југославија. И некако овак, со време на работата, како да се вратив во тоа време, имаше и промени од... Самата представа како што измешана временски, така и јас, некои чувства ми се меша, но на крајот се сведе на едно, да речиме, волна ако се направило комец. Па кај мене многу измешани чувства и поради тоа што значи играме еден лик, меѓутоа тој лик цело време има промена, цело време се менува, значи од мали деца до полицајци, до луѓе кои не го оставаат буквално да диши главниот лик. И сите тие промени, значи на сестра, на мајка, на пионерка пред се, затоа што го носам се разбира тоа низ целата представа, ме деранжираа до некаде емотивно, но убаво ме деранжираа, бидејќи се разбира тоа ни е професија и уживаме во тоа, мислам, сладко е. Представата е во продукција на Мал драмски театар од Битола, копродукција Центар за култура Битола, Глобален театар Словенија, Фестивал Експонто Лјубљана, Фестивал Христо Шишков Струмица, Фестивал на мали театарски форми Враца. Досега од Малиот драмски театар се одиграни 18 премиери, а добиени 56 награди. Остварена соработка со повеќе театри, актери, режисери. Видеодизајнот за представата е на Павле Михајловски, а костимографијата на Марија Попучевска. Проектот е финансиран преку Националната програма за 2013 на Министерството за култура на Република Македонија.